Nema kriza koja zdravstvena se razbija, koja nema dalekosežne posledice. Jedna od tije posledice je energetska ta vojna što u ovom momentu se odvija. Druga ta kriza je ekonomska, stokovita razmeni, intelektualnite usluge i tako na tamo. U ovom moment svi te granice se blokirane. Cel svet je u jedna hermetički zatvorena sredina. Može li u takvi uslovi da se razmisluva za proizvodstvo i za koga bi se proizvedovao? U međuvreme ima neke domašnje aktualnosti koji pobuduvat stereotipni konzervativni nastupi, no istovremeno i motivacija za povtorno izvlekuvanje na pouki od ova zdravstvena kriza. Što to nam kini se slučivo narednijot period, počinjeki od ovaj moment? Nikica Mojsovski, univerzitetski profesor i šef na Makedonija 2025, jedna nevladina organizacija koja je prilično angažirana raboti na povrzuvanje na Makedonija sa dijasporatom. Mojsovska, Narodna banka je anomalni kamatnata stapka za 0,25. Jedni velat malku, nasproti nulite na zapad, u Amerika, Evropska banka za, Centralna Evropska banka isto tako. Drugi velat, i to je dobro zašto dava manevarski prostor na bankade. Što je na bankade? Što spored vas je možna ta solucija na kreditno-monetarna ta politika? Ај прво ќе почнам малку поопшто, бидејќи наведовте дека се работи за една здравствена криза, која што влие врз економијата, несомнено. Меѓутоа, оно што веројатно ја опишува подобро оваа криза, тоа е една комбинација на кризата со SARS, здравствена криза, и кризата од 2008 година, економска и финансиска криза. Значи, вакво ништо до сега не сме виделе како обштество или како човешто воопшто. И тоа го довидува во прашање преземањето на било кои мерки или пак не преземањето на мерки од страна на владите. Така, веројатно, пред една неизвестност е поставена и нашата монетарна и фискална политика. И воопшто во света. Почнеме со ова глобална. Има една работа која е повеќе институционална, духовна, како сакаме друга. Тоа е прашањето на меѓусебната на одреден начин кохабитација. Дури и во рамките на Европската Унија, Италија се најде изолирана. А Италија е главното жариште на континентот со COVID. Дали тоа значи дека одсуствува хуманизмот, одсуствува солидарноста и во рамките на една Европска Унија? Па мислам дека таа тема дури може би е поинтересна. Да, апсолутно. За жал, мислам дека кризава покажа, односно направи еден голем удар на глобализацијата, на солидарноста и особено би рекла на Европа или на Европската Унија. Значи, во услови во кои што Италија бара помош од своите партнери, од земите членки на ЕУ, не доби одговор или помош од ниту една или барем незначителна помош, помошта дојде од Кина. Така што Кина мислам дека му покажува на светот или кризата сама покажува на светот колкава е зависноста од Кина во повеќе области, меѓутоа исто така и колку е силен системот во Кина или како Кина се справи со коронавирусот. Знаете, зависноста од Кина е на две основи, да кажам, ева ако го земеме за пример Apple. Прво, Apple беше загрижен затоа што беа затворени продавниците во Кина, значи не може да продава стока. Тоа е едното, значи побарувачката паѓа, меѓутоа од друга страна и понудата на Apple паѓа, бидејќи дел од производството се одвива или во Кина или пак со делови произведени во Кина. Значи тоа е двоен удар и тоа е најголемиот проблем од оваа криза, ако зборуваме само малку повеќе од економски аспект, ударот е што е криза и на побарувачка и на понуда. Истото ќе се осети или се осеќа веќе во нашата економија. Значи од една страна има намалена побарувачка за наши производи, воопшто и увозни производи зборам во држава, меѓутоа од друга страна пак и компаниите немаат суровини, бидејќи нашата економија е увозно зависна со суровини, немаат суровини за да произведуваат. И тоа се кризи на двете страни, понуда и побарувачка. Е сега, она што е малку страшно би рекла за политиките, за економските политики е што полесно можете да делувате на криза на побарувачката, меѓутоа многу тешко или не може преку фискална и монетарна политика да се делува на кризата на понудата, односно недостиг на суровини или поскапување на суровините и така натаму. И сега одговорот на Народната банка или монетарната политика беше токму во насока на поттикнување на побарувачката. Идејата е дека намалувањето на основната каматна стапка ќе влие или ќе се трансмитира во каматните стапки на банките, кредитите ќе поевтинат или луѓето ќе земаат повеќе кредити за да си ја финансираат својата побарувачка
и или фирмите ќе земаат кредити за да ги финансираат своите активности. Дали е тоа тековни активности или инвестиции. Меѓутоа, во услови на една ваква паника и криза, која што веројатно ќе трае подолго, не верувам дека тоа ќе биде доволен стимул за населението да зема кредити од банките и да финансира, не знам, купување на бела техника. Тука има една абсолютна економска и финанска нелогичност. Сите бараат банките да кредитираат ликвидност. Тоа е имобилизација на капиталот. Ако ти финансираш ликвидност, како утре тие пари ќе ги вратиш ако немаш доволно степен на пораст на обществената или пораст на доходот за да можеш да ги вратиш кредитите. Значи, никој не бара, сега ние сме во една параноична ситуација, никој не бара за адхок нови производи на пазаро што се бара и така натаму. Очигледно, мислам прво да поздравам неколку банки кои што изреагира и побрзо и од самата влада во нудење на одредени олеснувања за граѓаните и за компаниите, меѓутоа да имаме предвид дека и тоа се економски субјекти или оператори кои што работат на профитна основа. Че не можеме ние како општество или фирмите или граѓаните да бараме од банките да го презема товарот на ова криза. Така, веројатно, ако некој го презема товарот, тоа треба да биде владата или барем делумно владата. Меѓутоа, не сомнено, кои мерки да се направат, ќе се одрази многу врз економијата, врз животниот стандард, врз производството, како што велите, односно бруто домашниот производ. Така што, не знам, мислам дека не треба да очекуваме банките да преземат товар врз себе. Во однос на ликвидноста, да, точно, банкарскиот сектор е ликвиден, меѓутоа, сепак, треба да се базира на основни економски начала. Не можете да дадете кредит на компанија, ако знаете дека веројатност или ризико да не го врати е голема. Сега има ситуација на двоен напад врз банките, иако ја не би сакал да ги бранам, зашто и тие се бастиони некои на имобилизирани капитали. Првиот е задолжување дома за враќање на кредитите. И ќе бараат сега обврзниците и Мегународ монетарен фронт и Светска банка вели дома задолжите се. И се покаже дека на крајот од годината банките се изложија со купување на владини обврзници. Вториот е обезбедување на ликвидност на стопанството во кое банките ќе се најдат во ситуација да им одговорат на акционерите каде да го пасираат својот капитал. Апсолутно, она што ја комплицира целата ситуација е што не знаеме колку ќе трае кризата, односно од некои предвидувања дека до јуни ќе заврши, до предвидувања главно од Велика Британија дека ќе дојде до 2021 година. Банките може да помогнат, меѓутоа само доколку очекуваат дека кризата ќе биде кратка и дека ќе биде оној облик кој што велиме V на латиница, значи брз пат и брзо заздравување на економијата. Меѓутоа во секој друго сценарио банките не гледам зошто, повторно ќе кажам, тие се водат од економските логики, профитна логика. Не ги бранам, меѓутоа сепак тоа е основната логика на нивно функционирање и премногу се очекува, мислам, од банкарскиот сектор. Мислам дека оно што би било позитивно е, еве денес слушаме министерот за економија ќе разговара со сите поголеми супермаркети. Тоа мислам дека требаше да се направи многу порано, меѓутоа исто така би очекувала дека владата или централната банка ќе разговара со банкарите, за да се изнајдат некои решенија. Ќе пазете банките би требало да покажат одредена солидарност, меѓутоа до одредено ниво. Не можеме, пак ќе речам, товарот на целава криза или пребродувањето на кризата да се стави на банките. Но е факт дека банките, меѓу другото, зависат и од просперитетот на своите деловни клиенти, партнери и клиенти. Значи, ако, условно кажем, пропадне дел од производството, и банките ќе бидат во неволјост. Сегде во светот банките интервенираат во санирањето на одредени своји важни комитенти и тука банките мора да се го преземат својот деловен и финански ризик. Апсолутно, и да не забравиме дека тие работат со нашите пари, парите на граѓаните, односно нашите депозити. Така што и ние не би сакале веројатно да влегуваат во рискантни портфолија со наши пари. Никица Мојсовска, универзитетски професор и шеф на Македонија 2025, околу домашната и светската евентуална економска рецесија, се ги миксам работи, зашто ние не сме оаза, острова на прашањето е, начнавме, ни престои ли SARS варијантата, рубини како да навестува овој економскиот
Nostradamus, како да навестува дека коронавирусот ќе предизвика веројатно бран или цунами врз економските движења. До толку повеќе што Кина веројатно се очекува еден насто намален бруто општествен производ, а тоа за светските движења се огромни пари. И второ, сосем е известно дека опарувањето на големите светски економии ќе биде на штета на, да речем, условно на зависните економии помали кон нив. Апсолутно, и веројатно повторно тука треба малку повеќе на макро ниво да ги гледаме работите, и не е само здравствена криза економска, туку и геополитичка. Да не заборавиме дека во моментите во кои што започна оваа здравствена криза, практично имаше големи поместувања во светот, трговски војни, меѓутоа исто така и одредени судири помеѓу, да кажеме, Русија и САД, Кина и САД и така натаму. Така што мислам дека треба да се гледа во целата една поврзаност оваа криза. И за жал тие препирки или кризи не застануваат, дури во услови на една ваква глобална здравствена криза. Па уште можеме да видиме дека, да речеме, дека НАТО се спрема за некои воени вежби околу 9 мај и така натаму. Значи, тензиите не престануваат и во производството на нафта помеѓу ОПЕК Плюс, односно и Русија. Значи, некако како сепак таа е солидарност или хуманост или заедничка акција на светот како да недостасува. Тука има една огромна, синоќа доста читав една економска анализа на Гардијан, вели да не се радуваме на падот на нафтата и на енергетиците, затоа што големите страци се добро предвиделе. Нема потреба од енергетија ако немате големи производства и големи потрошувачки на тој план. Меѓутоа, прашањето е на домашен план. Ние, во пополнувањето на буџетот, од каде што сакаме сега да направиме еден државен интервенционизам, учествуваме со така речените индиректни даноци, ДДВ, и акцизиите. Се акцизиите, во кои главното се нафта и нафтените деривати, ќе се намалат. Каде ќе бараме алиментирање на нови приходи во буџетот? Нема многу други извори освен задолжување, како што спомнавте. Меѓутоа не се само акцизите, тука и ДДВ, кој има помала потрошувачка, помала, значи, економска активност, ќе се плаќа и помалку ДДВ. Веројатно ќе се плаќаат и помалку социјални придонеси, персонален данок, значи кај сите типови на приходи може да се очекува намалување. Прашањето е дали можеме да изреагираме брзо со намалување на расходите. Веројатно дел од расходите ќе може да се одложат. Меѓутоа, оно што е проблем е што секогаш во вакви услови ние ги одложуваме капиталните инвестиции или оние расходи кои што на подолг рок ќе доведат до зголемена економска активност. Не верувам дека лесно ќе се откажеме, дури ако имаме предвидено пример зголемување на пензии, на плати, социјални придонеси, значи сето тоа треба да се замрзне веројатно. Меѓутоа пак ќе биде прашањето како ќе приоритизирате во услови на, можеме да очекуваме намалена ликвидност и во буџетот, како ќе приоритизирате и како ќе се вршат плаќањата. Затоа што платите или масата на плати во јавната администрација воопшто не е мал дел од буџетот и таа мора да се сервисира. И сега што ќе имате останато потоа за да можете да спроведете одредени мерки, да субвенционирате и така натаму. Значи не се лесни одлуките, меѓутоа заради тоа и не ми е јасно зошто доцна реагираме, зошто, знаете, не мора веднаш да изреагирате, меѓутоа веќе треба да има консултации со различни засегнати страни да видите кои се најдобри мерки, на кои сектори кои се најпогодени, како може да се помогне, да ги видите искуствата од другите земји. Така што, значи, некако доцниме со тие акции. Повторно ја држам на оваа димензија од каде ќе елементираме приходи. Тоа задолжување во услови со техничка влада, аман. Но... Видете, ама тоа се бара од банките, практично, така, да го олесна задолжувањето кон буџетот. ДДВ-то и акцизите се 75% од буџетот минатата година. Што значи дека сега се ногиме на едно клатно. Не имаме потрошувачка, а од друга страна, овие стопански комори кои бараат интервентни мерки се базираат на или напуштање на ДДВ-то, односно одлагање па и простување, или на одреден начин комплетни, ја би рекол, прилично неекономски, државата да ги плаќа вкупните придонеси. И дека тоа може на одреден начин да им помогне на фирмите. Третото на притисокот што може да биде е дали ние ќе се сочиме со рецесија во работната сила,
како одговор на компаниите во битката со владата или во битката со кризата? Апсолутно. За секој еден економист јасно е дека ќе има последици на многу-многу полиња. Дури не можеме ги предвидиме кои се последиците. Ако компаниите немаат на кого да продаваат, во тој случај не им се потребни работниците, нема да има производство, ќе паѓа економијата, работниците ќе бидат или на некој принуден одмор, мислам дека во моментов им ги користат деновите од годишен одмор, значи нема да примаат плата или ќе биде тоа пониска плата, ќе им удар врз социјалниот систем, врз социјалната помош секако. Понатаму и нема да можат да произведуваат, она што го велам, нема да имаат доволно суровини за да произведуваат. Значи, веројатно ќе останат да работат оние компании кои што се произведуваат производи кои што ние секојдневно или и во криза би ги трошеле. Тоа е најчесто храна. Мислам, секој размислува само на храна и на ништо друго. Така што, веројатно ќе останат да функционираат тие сектори кои што произведуваат храна. Како може да се одговори? Јас прво би направила една категоризација на тоа кое е нивото на, во кое што се погодени компаниите. На прво место би ги ставила компаниите кои што, или индустриите кои што со одлука на влада се погодени. Например, дали се тоа рестораните, па и туризмот, иако не е со одлука на влада, сепак е директно засегна. Значи, тоа би била една категорија на компании. Втората категорија би била, да речеме, компании кои што имаат намалување на приходи или на продажба над 30%. И потоа би смислиле кои мерки можат да им помогнат на овие компании. Меѓутоа, несомнено е дека сите компании ќе бидат погодени. И сега тука е прашањето која е, да кажеме, загубата за општеството. Дали може би ќе потрошиме многу пари за нешто што не можеме да го подобриме. Така, ако нема побарувачка, што ќе субвенционираме? Кое производство која нема, не се троши тоа? Така што мислам дека треба многу попаметно, поинтелигентно да се пристапи. Ги слушнавме барањата на комурите, меѓутоа повеќе наликува на листа на желби и тоа не прочистена листа на желби, затоа што таму гледате некои мерки кои што е јасно дека доаѓаат или од една компанија или од еден мал сектор, не може тоа се примени. И сега јас ги разбирам комурите, не може ли на некој свој член да речат ова твоето не е важно, моето е поважно или на друг сектор загубата е поважна, така? Меѓутоа, еве да размислиме дека тоа е една листа со предлози и дека владата треба да ја разгледа, меѓутоа мора побрзо да бидат тие мерки. Еве вчера веќе донесоа некои мерки. Едната мерка е замрзнување на цените. Јас лично сум повеќе за регулирани цени, иако таа политика не е, да кажам, корисна и има свој негативни ефекти. Со нашиот карактер на паничност, тоа создава ефект на внимателност и кај луѓето, а и помалку закана и кон црномафијашите на одреден начин. Значи, јас морам да кажам дека меѓу населението, и сега јас ќе се сложам со тоа, дека влада е мислење дека владата многу добро се справи со еве здравствената криза, а меѓутоа затај во другиот дел, односно справување со економската криза. Знаете, во вакви услови владата мора да покаже многу-многу силно водство. Прво, за да нема паника, второ, за да влие врз очекувањата и трето, за да немаме вакви барања за субвенции, преголеми барања, би рекла. Меѓутоа, економската политика некако доцни во покажување на тоа водство. И тоа е оно што ми смета. И вчерашните мерки, на пример, вели ослободување 100% царина за увезот на некои стратешки производи. Меѓутоа, сите земји се затворија. Која земја дозволува извоз веќе на тие стратешки суровини? Ниту една земја, така? Дури овие кои се стожери на дел од економијата во тирзовите, кои базираат на експорт за импорт, например, што ја знам, платиниум 1 милијарда и така натаму, и тие ќе бидат доведени во прилично деликатна ситуација. Можно ли е баш тамо каде што имаме кохабитација или врзување на домашното со надворешното производство со лон, да настанат кинење на врските? До толку повеќе што веројатно ќе имаме и транспортни пречки. Апсолутно, денес читаме веќе дека чинам Рено ја затвори својата фабрика во Европа, и сите други производители на автомобили ги затварат фабриките во Европа, и тоа е една од причините, наведуваат најпрво секако намалената побарувачка, меѓутоа и нарушување на синџирите на продажба, на достава. Значи, штом тие велат дека не може нормално да тече трговската размена, тоа е тоа, ќе страдаме и ние.
И заради тоа велам во вакви услови кои треба да биде одговорот. Треба да биде дали ги имаме стратешките производи, ги дефинирате кои се стратешки производи, дали може домашни компании да ги произведуваат, тие што ги произведуваат да се поттикнат, стимулираат повеќе да производат, за да произведуваат, за да немаме недостиг секако, а потоа ќе размислувате дали може да се увезе нешто. Ми тоа не може, еве. Сите тука, ги затворија границите. Тука нема манипулација, зашто ако разговараме за стратешки производи, така натаму, една е резервите, државните резерви. Се покажува дека нашиот минимум е 4 месеци. Сега велат нафта немаме бар за 4 месеци, едва и дали имаме за 2,5-3 месеца. Прашањето е исто така за овие увозни артикли, брашно, кои исто така се дел од понудата за така наречени кризни ситуации. Апсолутно. Меѓутоа, тој го напоменувам. Србија вели забрануваме извоз на тие стратешки производи, меѓу кои и брашно, а ние велиме ке ги увезуваме тие сега со 100% намалена царина, односно без царина. Ама од каде ке ги увеземе? Затоа мислам дека многу доцна дојде тој одговор. А во однос на резервите, стоковите резерви, јас би рекла дека единствено вака што може да е интересно е дека е период во кој што треба да ги зголемиме резервите на нафта, која е нафтата ефтина, па потоа дај Боже да помине брзо кризата, има начини како, значи, дали ќе ги даваме на некои јавни предпријатија, дали, значи, има начини понатаму, меѓутоа е период да се купи. Ама и тие девизни резерви ќе зависат од буџетската интервенција. Сеќавам на една криза кога државата мореше на Макпетол да му одвои 12 милиони евра за да купи танкер на отворено за да пополни значаен дел од можноста кризата да се прелие. Никица Мојсовска, професорке, да сублимираме после овој 30-минутен разговор. Кои се можните кризни точки на економскиот развој, на економската рецесија и кои се мерките кои би сугерирале дека треба да ги направиме сите заедно, и обштествени, и политички, и економски. Зошто морам да признам дека реакцијата на комората, на предпримачите, има една доза на економски егоизам, да не речем на профитерство. Никој од нив не рече дека ние ќе се грижиме врз основа на стекнатиот профит за социјалниот статус, за здравствената состојба на вработените. Апсолутно, добро. Ние мислам дека се уште не сме добро снајдени во капитализмот или во пазарната економија, па некојаш ги мешаме термините и реагираме повторно како да сме во предходниот обштествени економски систем. Кои би биле според мене мерки? Прво реков дека би ги категоризирала загубите или индустриите според загуби. Прво би биле оние кои што се директно погодени, второ некои индиректни сектори. Исто така би утврдила листа на индустрии, па дури и на компании кои што произведуваат стратешки производи кај нас. И тие мислам дека треба да им се дозволи да се стимулираат непречено да работат. Зборам барем за основни прехранбени производи. Понатаму, веројатно би спровела некој систем на субвенции, меѓутоа пак ќе речеме дека мора да има, како велиме, да го делиме товарот. Не може цел товар да го преземе владата, особено треба да сите да знаеме дека приходите во буџетот ќе се намалат, така? Особено заради ДДВ и акцизите кои што се голем дел, ќе се намалат и заради персоналниот данок и социјални придонеси, меѓутоа тие се помал дел од буџетот. Понатаму реков дека би ги изголемила стоковите резерви на нафта и покрај проблемите кои што се таму. И мислам дека оно што како влада може да го направат, тоа е да се искористи периодов за некоја обука на работната сила. Значи, сите оние кои што се дома и не одат на работа, може да се организираат онлайн курсови, имате на вистина современи технологии. Периодот, значи, знаете, е кризен период, меѓутоа, велиме, многу добри работи излегуваат од кризни периоди. И некако ние, барем во Македонија, не зборуваме многу за тие можности. Во сето се зборува, или стартап заедницата зборува, ти уште работат, кај нив нема застој. Меѓутоа, мислам дека може да се организираат обуки и тоа да бидат еве помогнати од владата на некој начин. Меѓутоа, таа листа на желби е навистина преголема. Никица Мојсовска, универзитетски професор и шеф на екипата на Македонија 2025, гостин во утрински брифинг, благодарам за оваа анализа.